Повлекувањето на Адрина Ахмеди од фирмата која лани го презеде Трговскиот центар Соравија нема да влијае на предистрагата за овој случај, потврдуваат од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Оттаму посочуваа дека во предистрагата за купопродажбата на Трговскиот центар Соравија, која е сеопфатна, вклучени се повеќе институции, на чие барање е продолжен рокот за постапување. Согласно закон, доколку постои одговорност, оварот е на она лице кое во моментот на случување на евентуално кривично дело, било собственик или раководело со одредено правно лице. Па оттука оваа промена нема да влијае врз постапката што се води. Прибавена и анализирана е документација во врска со јавните набавки со ЕСМ, ЕЛМ и ЈП Комуналец Кичево. Воедно во соработка со релевантни институции на други држави се преземаат действија за расветлување на случајот. Компанијата Тор Индустрис вчера објави дека има нови газди. Дрин Ахмети, внукот на лидерот на Дуј Али Ахмети, ќе се повлече до крајот на годината, но околу преземањето не откриваат финансиски детали. Дрин Ахмети, извршниот директор кој беше начело на компанијата како основач и собственик на Тор Индустрис, водејќи е компанијата низ различни фази на раст и реструктуирање, ќе се повлече до крајот на годината. Ова одлука доаѓа како дел од планот за транзиција на стратешкото лидерство, кој обезбедува непречено и ефективно пренесување на одговорностите на новиот менеджерски тим, назначен од American International Holdings во Тексас. Компанијата на внукот на Али Ахмети беше во фокусот на јавноста откако го купи Трговскиот центар Соравија во центарот на Скопје. Заедно со албанскиот бизнисмен Владимир Пиетро Ѓокај, тогаш излегоа на заедничка пресконференција, но не открија по која цена го купуваа Трговскиот центар. Она што го кажа е дека го преземаа долгот на Соравија од 20 милиони евра.